Вака, основците од „Сандо Масев“ симулираа вежба во случај на земјотрес. Звукот на сирената ги најави активностите кои наставниците и професорите треба да ги преземат во случај на земјотрес и нивна навремена и безбедна евакуација. Истовремено учениците и волонтерите од Црвениот крст симулираа повредени ученици и пружање прва помош. Најатрактивно попладнето беше во Струмичката гимназија. Таму екипите на противпожарната служба изведоа вежба во случај на пожар. Вежбата во организација на Општинскиот Црвен крст има за цел да направи проверка на подготвеноста на институциите кои први реагираат за време на елементарни непогоди, но истовремено да ги едуцира пред се учениците како да се однесуваат и како подобро да се заштитат во случај на такви ситуации. Е вежбовна активност, евакуација во случај на земјотрес, со давање прва помош на повредени лица како резултат на елементарната непогода. Инаку, ние акцијата ја спроведуваме со сите тие чинители заедно со итната медицинска помош. Наша цел е да ја подигнеме отпорноста, значи, на самото општество, на самите средини за и спремноста за такви кризи и катастрофи, кои што секогаш може да не изненадат било каде. И еден друг сегмент на кој што му даваме значење е тоа дека секој треба да знае да дава прва помош. Кај нас е тоа во училиштата, го прават тимовите кои што беа обучени да даваат прва помош за натпреварот кој што беше општински организиран оваа година. Децата, значи, даваа прва помош на повредени со скршеници и мобилизација и после на крајот од вежбата ќе ги предадат на екипата за итна медицинска помош. Активностите на тимовите на Црвениот крст беа составени од ученици обучени за давање прва помош и порачаа дека денеска секој треба да знае да дава прва помош.